Dobro večer, dragi gosti. Не сум македонски политичар и нема да читам вечерва. Здраво, добре дојдовте на вториот секс ед во организација на Хера. Настан кој што е усмислен да ве, односно сите, да не инспирира и да не образува на тема секс и сексуалност. Така што, ако сте срамежливи, ако сте лажни или полулажни моралисти, ако сте конзервативни, предупредени сте, или убаво врзете се за седиштата за тоа што ќе биде опасно јавање оваа вечер, или пак уште сега напуштате, дури е безбедно. Иако ви препорачувам нели да останеме тука сите вечерва и сите да научиме нешто ново од нашите вечерашни говорници. Е сега, јас си го носам ливчето напишано, by the way, ако нешто зезнам да биде тука, меѓутоа ќе се трудам да не го користам. Единствено сакам да ви кажам дека малку сум на стената, така што ако има антиваксери, на ваша одговорност останувате вечерва тука. По на стената од мене беше Јана Јакимовска, која што требаше да биде на моето место вечерва. Многу ви се извинува дека не можеше да дојде. Меѓутоа, во последен момент ме викнаа мене. Јас сум Линда Социалиста, првата македонска биокралица. Е сега за оние што не знаат што е биокралица, тоа е женски пандан на она што во светот е познато како drag queen, односно drag кралица. Тоа се мажи кои што се облекуваат како жени, некогаш реалистично, некогаш пренагласено. И во така облечени настапуваат најчесто во кавареја, во ондокни клубови и така натаму. Меѓутоа, во последниве години таа ноќна нели професија од маргините стана малку по мејнстрим. Последнава деценија со RuPaul's Drag Race, не знам дали некој од вас гледа RuPaul's Drag Race. Да? Ај, таму не можам да видам која е во белата мајчка што крена рака за кого навиваш во 11-та сезона. Имаш фаворит? Има некој фаворит што гледа? Фаворити, фаворитки, gentlemen, ladies, it's all the same. Така што, не знам, јас си навивам за Иви Одли, ќе стискам палци за неа во четвртак во финалето. И сега, зошто и како се роди Линда Социалиста? Мислам, јасно е дека јас сум мојот дрега од оние реалистичните, нели, кај што ништо не е пренагласено, кај што нели, се изгледа нормално и вака би требала да изгледа секоја жена, впрочем, нели, тоа е тоа. Линда се роди за тоа што размислував многу за тоа што значи таа дрег заедница и кој ја сочинува. Генерално тоа се геј мажи, кои што не само што се дискриминирани и екскомуницирани во многу места заради својата сексуалност исклучиво, меѓутоа уште повеќе тоа се случува поради фактот дека го работат тоа што го работат, односно се преоблекуваат во жени и така перформираат. Втората, мислам, јас исто така помислив дека ако веќе сакам да ги поддржам, најмалку што можам да направам е на одреден начин и јас да бидам дел од таа заедница. Инаку, како би можела некогаш вака да to pull it off, вака да се појавам и да не биде смешно и страшно, освен ако сум во дрег, пошто инаку многу сакам да носам светкава. И сега, дрегот, или генерално трансвеститизмот, исто како што и неле трансродовоста и транссексуалноста, иако се сосема различни поими, тие еднакво многу го паничат патриархатот, кој што како некое чудовиште со зргјани зглобови се надвиснало и не сака да мрдне ни милиметар да остави простор за некои различни, не само да обстојат и постојат, него и да уживаат дури обстојат и постојат. Сите различни, не само што се маргинализирани заради својата различност, туку токму тој патриархат сака да се меша, да ги уредува, да ги забранува или дозволува сексуалните односи на тие луѓе. Без разлика дали зборуваме за хиџрите во Индија или зборуваме за вирџините во Албанија,
Секаде каде што постојат луѓе кои се обликуваат поинаку од нормираниот род на кој што нели номинално припаѓаат, таму општеството сака да се меша во нивните кревети и во нивните гениталии. Не знам дали знаете за хиџрите. Хиџрите конечно во последнава деценија во Индија успеаа да се изборат за општествено право да бидат прогласени за третиот пол, инаку тоа е генерално заедница која што е сочинета од транс мажи, кои што низ годините биле маргинализирани до тој степен да не можат да најдат работа во општеството, единствено што можеле да прават е да се занимаваат со проституција за да можат да преживеат. Тоа за среќа сега се менува. Вирджините, кои што ги има се и уште во некои делови од Албанија и остатоци од тоа го имаме и на Балканот пошироко, се жени кои за да можат да обстојат во нивните патриархални средини, односно да можат да наследуваат имот, да можат да работат што сакаат, да можат да живеат слободно како мажите во општеството, мораат да се облекуваат и да изгледаат како мажи, при тоа давајќи заклетва за целибат и за нестапување во брак. Значи секаде каде што имаме нешто различно од нормата, патриархатот сака да ни влезе во креветите и да се промеша во нашата интима. Патриархатот не е само едно големо чудовиште од никаде дојдено. Патриархатот се сите оние нормални луѓе кои што себе си се прогласиле за нормални, а сите останати ги прогласиле за не толку нормални, на кои што има веројатно нелагодно самите да се погледнат себе си голи во огледало, на кои што има нелагодно да мислат и да зборуваат за секс, на кои што има нелагодно да помислат дека некој води љубов поинаку од нив. Еве само помислете каков хейтспич, каков говор на омраза ни се случува сега по повод парадата на гордоста која што треба да се случи за еден месец. Нели сега се родија сите тие не сум хомофоб, ама и тука доаѓаат палките и не знам сите други работи, башка секакви прекрасни порно сцени кои што еве ние ненормалните не ги замисливме, нормалните не ги раскажа на социјалните мрежи. Па така. Сега да видам ми докај сум. Е, од сето она што нели патриархатот сака да ни го нормира и да ни го табуизира, абсурдно на вистинето, најтабуизираното околу сексот е задоволството, како да е тоа најстрашното нешто. А нашите вечерашни говорници ќе зборуваат токму за тоа. Секој со својата приказна, секој од свој аспект ќе раскажува нешто за сексуалното задоволство. И сега доаѓаме до мојот омилен момент вечерва, а тоа е моментот кога јас ќе ви ги представам нашите вечерашни гости. Значи започнуваме со Искра Донева, поетеса од Македонија, која што ќе ни раскажува за тоа како научила да ужива и да милува, значи нејзиниот личен процес да стигне до тоа. Потоа ќе ни се обрати Јеспер Сетриус од Шведска, кој што работи како едукатор во Шведската асоциација за сексуално образование. Тој со нас ќе ги сподели искуствата за со работење со млади, за тоа што значи кога младите навреме учат за сексуалноста и за согласноста, многу важна работа. Потоа ќе ни зборува професор Стефан Сидовски, професор по филозофија и филм, кој што ќе ни раскаже нешто за задоволството пред нашата ера, односно како античките филозофи го поимале задоволството. На моја големо жалење, морам само да кажам дека нашата четврта гостинка за вечерва, Марија Савич од Белград, ЛГБТ активистка, сосема оправдано и од сосема сериозни семејни причини мораше да го откаже своето присуство вечерва тука. Меѓутоа, од име на организаторите, ветуваме дека ќе го надоместиме нејзиното присуство во првата следна прилика, тоа ви го должиме вам. А како компензација за тоа имаме едно бонус изненадување како четврта точка, меѓутоа кој не избега од нели од срамотните работи кажа ни вечерва, ќе ислуша и таа точка. И сега само уште нешто сакам да кажам, што ви порачува Хера. Хера на сите ни порачува дека секој човек треба својот живот да го живее со уживање и во благосостојба, социјална и во слобода. Тоа значи дека ако сакаме така да живееме, треба да бидеме способни да се изразуваме и физички, и вербално, и емотивно во однос на сите работи
вклучувајќи ја тука и сексуалноста. И треба да можеме за тоа да зборуваме на секое место и во секое време. Епа нека ова време и ова место бидат почеток на една таква нова традиција на слобода. Го прогласувам настанов започнат и ја повикувам Искра да ни се придружи на сцена. Фала многу. Добро вечер на сите. Вечерва сум тука да ви зборувам за задоволството, за милувањето, за природноста на сексот. И доколку на некој на прв поглед му се чини дека тоа за мене е необична или страна работа, ќе ви кажам дека воопшто не е, тука јас на вистина во секој поглед, на секој можен начин, на секој место и во секоја прилика наоѓам начин да уживам во тоа. Не беше од секогаш така, но знам дека тоа нешто е природно и се што е природно и што ни дава задоволство, дорека не повредуваме други е добро. И не можеме да побегнеме од нашиот инстинкт. Затоа е најдобро, значи, кога еднаш ќе го осознаеме во себе си, да му дозволиме да излезе од нас во она, ако се сеќавате на рекламата Горам, гора, сукчињата. Е така се чувствувам и јас. Значи, едноставно, па и поради мојата состојба, воспитано сум и научив дека најлесно ќе ни биде ако се прифатиме себе си, онакви какви што сме, ако научиме од дефектите да направиме ефект, како што тоа го прават актерите. И како што пред малку видовте, јас од мојата потреба за помош, значи, наоѓам начин, ето така запознавам кавалери, нели? Значи, како јас се доживувам, односно, што се моите три главни адути за да јас бидам успешна на тоа поле, а тоа е самодовербата, храброста, отвореноста и хуморот. Значи, како што кажав, како и секој друг човек, јас тој инстинкт го имам од малечка, го препознав од малечка, дури ми се случуваше, да речеме, при некои движења, да ми се случува некој скокоткање, што тогаш не знаев што е, па подоцна, многу подоцна ми се разјасни. Или, да речеме, свесно прв пат бев насочена кон интимноста, задоволството, нели, во пубертетот, но реално ги реализирав тие нешто во подоцнежните години. Зошто и за како? Значи, како што кажав, од секогаш сум ја имала таа самодоверба во себе, бев свесна за сите тие мои потреби, но како и секој млад човек може би ги идеализирав нештата или живеевме во помалку така наречено понемодерно општество и време, кога нели тоа сексот беше оставен за после бракот, а кај мене секогаш нештата функционирале малку поинаку, понеобично, односно како што умеам јас да кажам, малку поинаку. Нели се се може, се кога се сака, но на еден поинаков начин и со малку повеќе соработка во случајот. Значи, јас од секогаш сум се зачувствувала удобно во своето тело, во својата кожа, своите белези од операциите, од многобројните падови, сум ги доживувала како трофеи за сето оно што сум го доживела и преживела, некако нешто од кое што треба да се срамам или да го кријам. И заради тоа некоја стриичка, некоје акниче или некоја вакненце што избегало при третманите не причинува проблем за да го намали задоволството, нели? Мојата приказна, значи, како малечка, нормално бев
срамежлива, дури еве ќе споделам со вас и на пав како случај, накажеме, бидејќи случајно или намерно и мојот професор Сидовски по филозофија од средното училиште е овде меѓу нас и меѓу говорниците, па можеби ќе се сети дека тогаш кога ќе се спомнеше зборот со четири букви на С, јас скокнував како некој да ме попарил, нели, така натаму. Не, можеби на некој тоа му изгледаше дека не де Боже нешто ми се случило лошо на таа тема. Не е така. Значи тоа беше едноставна реакција на моето тело по игра на случајноста, знаете како што е, некоја логика, само за тоа што тие две согласки стојат едно до друга, па тогаш кога ќе се случи таа експлозија, моето тело, односно моите спазми реагираат на тоа. За среќа сега немам нели таков проблем. Отворено и спокојно си разговарам за вас, со вас за тоа, затоа што јас навистина уживам во тие активности. Но, значи, не беше секогаш лесно да им се соопштат на луѓето тие мои потреби и да им се објасни дека тоа е навистина нормално и дека не барам премногу од себе или за себе или од другите, едноставно барам начин да се изразам себе си и да одговорам на тоа што го барам моето тело. Иако на прв поглед на луѓето им се чини, па сега ти како тоа го правиш, па сега како, ако нешто се случи, што ќе се случи, па ако нешто нели се закачи некој бебенце, како ќе си го чуваш. Мене ми е, или например, не де Боже, нели, нешто наследно, без да навлегуваат во тоа, мислам, или без да знаат дали тоа нешто е воопшто наследно или не, или какви се моите желби, одлуки, избори во тој поглед и како јас се чувствувам тоа или да биде понудена поддршка. Искрено, требаше малку време, значи во сите мои фази, да речеме, од школувањето, од факултетот, работењето и така натака, имаше се ствара флуиди, нели, со момчиња и така натака, но постоеше не бариера, затоа што секогаш сум била прифатена онаква каква што сум, затоа што јас сум се поставувала така, но веројатно одговорноста што тие чувствуваа кон мене правеше некаква своевидна бариера, па морав да почекам за тоа во позрелата возраст, но сватив дека последно животоменувачко искуство, кога почина мојот татко и кога му ветив дека единственото нешто што треба да го направам е да бидам среќна, нели? И дека ќе бидам среќна само ако се остварам себе си на секое поле без никакво стегање од ништо и при тоа си остварам она желба, односно жалење, нели, не дочека татко да лулка чедо мое, кон некогаш мене. Тоа се мои стихови. Сватив дека не може, нели, само од мислење и од теорија и нешто слично, туку дека навистина морам да направам нешто. И едноставно, како детенце во сладкарница, се впуштив да откријам што се има на пазарот, што се бара, како тоа се прави. Буквално. Нормално дека, бидејќи тоа беше нешто што не сум го правила, не знам дали ќе имам некакви ограничувања поради состојбата, какви прилагодувања треба, колку треба партнерот да соработува.
И затоа секогаш велам, секогаш во оваа чантичка си имам кондом и диазапам во случај да треба да го смириме. Си направив една своевидна игра како ова што вие направија сега. Значи, затоа што јас долги години бев романтично идеализирачки влюбена во едно момче кое за мои стандарди, да кажеме, беше вистинска љубов во онаа чистата форма како што е промислено да се доживее во животот, но среќа во несреќа во среќа или како да го кажем, веќе беше тоа што беше прво помашко. Ја доживеав на многу рана возраст и животот се замеша тука со сите свои нешта, нели, па ме ги помати плановите, но решив тоа да го надоместам со буквално се приклучив на оние сајтови за познавање да видиме што се има, нели, што се нуди таму. И за 30 дена успеав да интервјуирам над 1000. Од кои добив само 3 директни корпи без објаснување. Одбрав 10 момци со кои што ќе излезам на состанок и еден од нив да биде винерот, нели? Но, иако на крај тоа не ги вроди со плод, затоа што таму не најдов, како да кажам, соодветен материјал за мене, затоа што знаете какви луѓе се пријавуваат на тие сајтови. Научив многу за себе, научив да не се срамам од ништо, научив, сега буквално говорот ми е дури и двосмислен кога ќе кажам нешто, па луѓето го сваќат, нели, обратно, секој според своите срамежливи перцепции. Зошто Пиранделло вели така, ако така ви се чини. И сега, кога пак ќе се навратам, некој ми помага и кога сите ќе инсистираат на некој крупен јак, јас велам, мене ми е доволна точка на баланс, значи не е битно, може да е некој така, не толку замашен тип, ама битно да така има подпора, дека не е се во големината. Не разбирате. Инаку, еве едно обраќање до женската популација. Јас не знам што е, не се срамам од ништо. Како што кажав, си го прифаќам телото такво какво што е, со сите мани и доблести, затоа што знам дека сум само човек, ми е многу удобно во собствената кожа и мислам дека тоа е тајната за да се доживее вистинското задоволство. Значи, не е битно ни каде се случува, ни како се случува, може би тоа најинтересниот момент од сите, нели, изненадувањето и спонтаноста, да се препуштеме на моментот и на нештото, но битно е, како што кажав, да имате само доверба во себе. Јас се чувствувам како мис универзум, а како некому му личам, тоа е друго нешто. И затоа околу мене ги имам секогаш најдобрите момци. Како што кажав, од секоја релација, од секој искуство се учи нешто и затоа јас навистина секој такво ново искуство го сметам за нешто позитивно, за нешто што ме збогатувам. Затоа што научив дека не, јас немам ограничување, не мојот спазам не направи никакви проблеми за да се заглавиме причинот или нешто слично, па да завршиме на ургентно. Туку напротив, само од старт партнерот да знае дека треба да ми посвети малку повеќе внимание, од старт да знае дека треба да ги слуша упатствата.
Едноставно се што би требало да го добие една вистинска жена, ама верувајте дека треба да си го побарате. Односно, барам помислите, па знаете како. Ке се најдете негде во средина. Отворено зборувам за ова, затоа што мислам дека премногу табуа и премногу стеги ни прават лошо. Затоа што, како што кажав на почетокот, тоа е природна работа од која што не треба да се срамиме, туку треба да се изразиме. Јас ева вака напролет сум како цветче што процветува, така што се околу мене треба да внимава. Значи, зборувам со сите, најчесто со пријателите, затоа што сме можеби на некоја слична фреквенција. Како што кажав, воспитана сум, значи, секс по брак, например, мајка ми мислеше дека треба некој да ми тропне на врата и да ме побара за жена, па потоа да следи се што ќе следи, но како што еднаш ми каже еден пријател, дури и кола да ја купиш, треба да ја пробаш. Односно, а се има некои постапки, нели, не можете вие обратно да ги терате нештата. И тоа, тие некои заштитнички ставови на мојата мајка ги надминав дури од кога ја објаснив дека целта на сето тоа не е јас да бидам развратна, не е јас да бидам неморална или нешто во таа насока, туку едноставно да се удоволам на себе си, да го живеам животот во полн здив и на крајот од нештата да оставам свој потомок, бебенце, кој што ќе ги има моите гени, мојата интелигенција и убавина заедно со таа на партнерот. Едноставно, таа потреба за самореализација е посилна од сите можни табуа и јас по тоа нешто се раководам за сите нешта во животот. Едноставно, кога луѓето ќе видат вашата волја, ги разоружувате и ниму ставате аргумент против. Може само за и да побараат уште. Благодарам. Hi. How very nice to be here. I would like to... Okay, if it's not working, I will say next. Nice to be here. And thank you so much to Hera for inviting me here tonight to see all of you guys, to spend some time in this beautiful city and to talk about my favorite subject, sex-positive sex education, pleasure-focused sex education. And I'm going to get right into it because the time is not ticking, apparently. But anyway, I only have 20 minutes, I've been told. So I'm going to get right into it. My first experience with sex education, my own first experience with sex education, I was 14 years old. And it was my biology teacher who was going to give us this. He talked a lot about diseases. He talked about pregnancy. He tried to do some condom training using cucumbers, I remember. He told us that whenever you try to have anal sex, there is always bleeding, I remember. And he also told us that whenever he himself got aroused, he would itch his nose. A very bad move that, because we spent the rest of the semester trying to catch him scratching his nose while helping some other student. And then I had another experience of sex education. It was with this young man who came into our school from an organization from the outside. And he talked about the body, he talked about masturbation, he talked about what soap you should use when washing your cock. And he did use that word too. He used the word cock and as well as the word fitta, which is a Swedish word for vagina, commonly used. And to me, that was just amazing. That someone would come in and use these words to talk about sex, to talk about sex in a relaxed way, in an unashamed way. And that experience stayed with me. It was kind of a paragon for me for how you could talk about sex. Just to see an adult do that and talk about it in that way, it was something that
that stayed. And the other experience with my biology teacher, well, that stayed as well, but as an experience that was kind of embarrassing and forced and, yeah. And it's not a one-off thing either. When I tell people that I work with sex education, a lot of the times what I get back is this sort of story, like the one I told you about my biology teacher, of some teacher that really didn't know what they were doing. And on the same note, IPPF, let's see if this works. Yeah. IPPF, the International Planned Parenthood Federation, that HERA is a part of, they recently asked their member organizations what is the most difficult themes to be covered during the educational sessions. And right up there, right after trans people, is sex-positive approach and pleasure. So apparently this is something that's very difficult to talk about pleasure and be sex-positive in the classroom, even for professionals. And tonight I want to talk a little bit about, give you some examples of how I do it, how we do it. To give you a little background, I work for an organization called RFSU in Sweden, the Swedish Association for Sexuality Education. We have been working with sex education in Sweden since the 30s. That's our founder up there on the bottom left doing her thing. And the program that I work with, we train young people to go out mostly to schools and to start conversations with young people about sex and relationships. And we always try to do it in a lust-filled way or in a pleasure-based sexuality education, if you will. And to cut my biology teacher a little bit of slack, he did his best, I'm sure he did. It's not really easy, as I said. Many people consider it hard to talk about sex in a lust-filled, positive way. And I think that a reason for that is that we see sexuality education as mainly harm prevention, right? We want to keep young people from hurting each other, from getting diseases, from getting pregnant before they want to. And that is seen as the number one goal for sex education. So talking about pleasure and enjoyable sex, to many educators, probably come at a distant second or third or fourth. In what they think is most important when talking about sexuality education. But I was watching a speech by Dortje Bracken from the Netherlands, who was here last year. Yeah, next slide. And she asked a question on this stage. Is pleasure a luxury or is it a crucial part of comprehensive sexuality education? Well, she answered that question herself with an answer that's based in research. And that is that enjoyable sex and safe sex are intimately connected. They follow each other statistically. So, yes, we need to work with harm prevention, but we also need to work with giving young people the tools to have a lust-filled and enjoyable sex life. And those two things, they complete each other. But the pleasure perspective has to come first. It has to be at the basis of our sex education for us to be able to work with harm prevention in a successful way. And it should also be added that if you ask young people what they want from sex education, the topics of this conference tonight, relationships and pleasure, are right up there at the top. In one survey, when asked to write a question to a sex and relationships expert, 58% of the questions was about pleasure. And if you ask young people between 16 and 29 years old in Sweden what they miss the most from their sex education, what question they would have wanted to talk about more, the number one answer was, how do you make a relationship work? And you know, if anyone has a definitive answer to that one, I would love to get it myself, because that one is kind of hard for me too. It's not the easiest one to answer. But point being, young people, they want to talk about the good stuff, right? They want to talk about giving and getting pleasure. They want to talk about falling in love and keeping a relationship.
So, how do we do it? How do we start those conversations? Scientifically, thank you, at the basis is this model called PLICIT. Some of you who work in education may have seen it. It's a model for sex therapy. And at the very top there is patients needing intensive therapy. They may need specific guidance by medical professionals for sexual problems, or they may need medication. That's not what our educators, what we who work with pleasure-based sex education do. We're right down here at the bottom, at the P, which stands for permission. Because a lot of issues that young people have are usually dissolved by giving them permission to ask the questions they need to ask, and to be confirmed from a sex educator or teacher that they are in fact normal, that their thoughts are in fact okay. So we spend a lot of time as sex educators to say that yes, it is okay to masturbate 4 times a day, and no, you won't grow hair on your hands if you do so, and so on. That's a lot. It's a big part of our jobs. So, if we can create an open space in the classroom where it's allowed, where it's permissed to ask these questions, to have these conversations about sex and relationships, then that is usually enough. That is enough for the vast majority of young people. But to be able to create that space, we need to take a sex-positive approach. We can't get there if we go in there talking about abstinence. We can't get there if we start by talking about risks and diseases and so on. One way of starting to create that environment can be to talk about what sex is. Because the norm tells us that sex is one thing, right? It's a penis penetrating a vagina. That's what sex is. I ask my students to freely associate around this word. And this is the stuff that came up in one of my last sessions. Yeah. So there could be less than this, there could be a lot more, but these are some of the things they will come up with. And what this does is that it broadens the idea of what sex is, right? For the purpose of, firstly, to show that there is a world of activities to explore out there, right? And secondly, we can maybe challenge this idea about virginity or losing your virginity, because all of these things can be sex, right? Usually there is a little resistance from the students when I want to put masturbation up there, when I want to put kissing up there. But together we can reach the conclusion that sexual activities, sexual acts, really are what gives one or more people arousal together in a mutual way, right? And thirdly, this can be a way to talk about safe sex too, because how many of these activities really put you at risk for a sexual transmitted infection or pregnancy? Some, sure, but not all of them. So there is a big opportunity for young people to explore sexually without really taking any risks. Now, I want to get into how we talk about anatomy a little bit. It's another, anatomy is an important subject in sex education, maybe more so now than ever. A lot of young people have questions about their own bodies that we need to assure them of. And we know also that, for example, 10% of young Swedish men below 25 have tried Viagra or other erectile dysfunction drugs, even though they don't need them physically. That tells me that they have an expectation of how their bodies should work that are really unrealistic. And another example is that plastic surgery on the genitals are in higher demand than ever, especially for young women. So as sex educators, we have an obligation to tell a different story about the genitals
one about exploration and pride about your own bodies. But that's not always where we start. I would ask my students, what part of the body is most important when it comes to sex? And usually it starts off with the genitals, right? Some of the more poetically inclined students might say the heart. And really we can get a lot here. We can get the hands, we can get the feet. It's another way of broadening what sex is and to show that it can be lots of things. But there is a definitive answer, and the most important body part for sex is, of course, the brain. Yes, thank you. The brain. And the statement that arousal and pleasure starts in the brain might seem obvious, but our actions tell me that it's something that we need to be reminded of, and it's also a way to start talking about our bodies more in terms of similarities than in terms of differences. Because it doesn't matter what gender you associate with, how your body looks, pleasure starts up here, no matter what you look like. But getting to the genitals, yeah, okay. This is my rendering of the genitals on a whiteboard. This is usually how we do it. It's far from perfect, I'm very aware. Drawing is not my strong suit, but that can be a point in of its own. Genitals are not perfect. They are wrinkly and crooked and beautiful, okay? So having drawn these, what do? We can talk about what parts are sensitive, how you could touch them, what might happen when you touch them. And what we might start to notice is a lot of similarities. One back, please. Thank you. For example, there is a glans or a head on both the penis and on the clitoris. There is a foreskin covering this, unless it's been removed. There is a urethra where ejaculate can come out of both the penis and the vagina. And there is erectile tissue. Can you go one forward? And this we focus on especially. And not to go against the game here early on, but the clitoris do swell up when it gets aroused, when it gets pleasure. Erectile tissue is present in both the vagina and the penis. And the purpose of this tissue is what? It changes the shape of the genitals when you get aroused to allow you to have sexual pleasure and do sexual activities. And it needs to happen for both the vagina and the penis for sex to be pleasurable. We usually bring with us a little model of a clitoris. As you can see in this picture, the clitoris is a lot more than what you see on the outside. It actually swells up to about twice its size when it gets aroused. So talking about it in this way serves several purposes. I mean, the ideas of our bodies about men and women and about sexual acts are so fortified in the ideas of these organs, right? What sex should be. These are usually seen as opposites. This one is simple. This one is complex. This one is penetrating and this one gets penetrated. This one is active and this one is passive, right? Well, we need to change that story in how we talk to young people, because that translates into our whole sexual behavior. It's not just the vagina that is passive, it's the person whom the vagina is attached to. And maybe that person starts seeing themselves as, it's not my place to decide what happens next in sex. It's about this thing right here, not about this thing. So it's a matter of equality, and it's a basis for talking about mutuality and consent as well. Thank you. Peggy Orenstein has written a book about this, and she's done an excellent TED talk that I would highly recommend to anyone who wants to listen to it. It's called What Young Women Believe About Their Own Sexual Pleasure. So it's about this issue, and she puts forward the argument that we need to teach young women about their own bodies and about pleasure to be able to have true mutuality in sexual relationships in our society and to have true consent. I mean, we have been very good
a teaching consent. Throughout the world, teachers have been doing this for years. No means no, right? We've been teaching young women basically that they have the right to choose, that they have the right to say no, and we've been teaching young men that they need to seek consent. But what happens after the yes? Usually, then it's business as usual, meaning unequal sexual activities where the man is in focus. And as Orenstein puts it, young women feel entitled to engage in sexual behavior, but they don't necessarily feel entitled to enjoy it. And I would add to that, in my experience, that young men often feel obliged to engage in sexual acts, but they don't feel obliged to give pleasure, not to their partner, and a lot of the times not to themselves either. Because it's my experience that a lot of them act more on what is expected of them in sexual acts than what they actually find pleasurable and desirable. It's our job to give them an alternative on how to act. Thank you. And the way of doing this to me is by giving them some tools for checking, some tools to see how their partner is doing. We talk about yes signals and no signals. If you can determine if the person you're with is actually enjoying themselves in a sexual situation, you will be better prepared for that sexual situation. And on the other side, being able to tell no signals for when you maybe need to check on your partner if they are okay, if you should take a break, or if you should stop. I see that I'm out of time, but just one more example. This is how we communicated about condoms in Sweden in the 70s. This says, tonight 107 Swedes get gonorrhea. You are using a condom, aren't you? It says. So this is based in research, but it's focused on risks. And today, this is how we communicate. Research shows that asking to use a condom makes you look experienced and confident. Also based in research, but we try to reframe the idea of the condom as something that's liberating, that's associated with confidence and sexual experience. And it works. It works a lot better. And if you want to try to do pleasure-focused sex education, taking this shift in your perspective helps a lot. So in closing, having these conversations, creating these spaces for young people to talk about sex and relationships is more important than ever in a world where inequalities are in focus. The Me Too movement shone a very necessary light on inequality, on all of the things that have been done wrong, especially by men through the years, and what should not be done again. What was missing, or what I'm requesting that we do also on the side of that, is having a conversation about what they and we could do right in sexual situations, and not just what we do wrong. It's our obligation and our job to lead young people to present them with an alternative, to promote a desire in them to seek lust-filled, mutual, pleasurable sexual connections. Thank you. Добро вечер на сите. Веднаш да поставам едно прашање. Зашто мораме да предаваме за задоволство? Нема потреба да се предава за задоволство. Сите ние го знаеме задоволството. Секакви задоволства има. И сме ги доживували, ќе ги доживуваме и така натаму, и така натаму. Па зошто тогаш мора да се предава за тоа? Дали ние измислуваме некои фиктивни проблеми и правиме фикција проблем од задоволство? Ако земеме поред, ние не можеме да ги изброиме сите задоволства. Колку потреби имаме, колку желби, толку задоволства ги доживуваме. Многу потреби имаме, меѓутоа не ни се достапни да ги задоволиме.
Многу желби ги замислуваме, меѓутоа не ни се достапни да ги реализираме. Кој е главниот фактор за тоа? Имаме пари или немаме пари? Тоа е главниот фактор. За да можеме да ги реализираме желбите и да ги задоволиме потребите. Па што е задоволство? По дефиниција психологија кажува многу јасно. Задоволство е едно чувство или состојба на пријатност кога не се чувствуваме исполнети, безгрижни, слободни и се уживаме додека трае тоа задоволство. Но има една и друга голема илузија. Секогаш ние кога ќе се задоволиме, мислиме и очекуваме дека за секогаш ова задоволство ќе трае. И ова траење на задоволството, ние си го замислуваме дека треба цел живот да трае. А ни најмалку не помислуваме дека тоа задоволство ќе се истроши. Најмалку помислуваме дека желбата откако сме ја остварили ќе изживееме. И повторно ние ќе навлеземе во состојба на непријатност и во состојба на незадоволство. И тога што? Повторно ќе бараме нова желба, повторно ќе очекуваме дека ќе доживееме некое големо задоволство. На патот до реализацијата на желбата, на потребата, ни се испречуваат најразлични пречки од секаков карактер. Од економски, социјален, културолошки, психолошки, ментален, верски, кој знае што све некаков може да биде. Па според тоа, проблемот на задоволството не е во тоа што ние не знаеме задоволството. Ние го знаеме задоволството. Може би проблемот е во тоа што ние не знаеме на кој начин, како да ги задоволуваме нашите потреби и желби, а второ, откако би ги задоволиле потребите и желбите, ние не знаеме може би и како да го одржуваме тоа задоволство. Затоа постои во историјата на филозофијата едно учење кое на сите им е познато како хедонизам. Самиот збор хедоне значи задоволство. И хедонизм би бил онај кој си ужива во сите можни задоволства. И тој човек е среќен. Тоа и такво филозофско учење се појавило во Стара Грција, 4-3 век пред наша ера. Тоа е така наречената Киренска школа во Северна Африка, Египет, и има двајца представници, Аристип и Хегезија. На основа на таа школа се јавува втора школа во третиот век, тоа е Епикурејска школа, познатиот филозоф Епикур, и кој исто така учи за задоволството. Но прво да кажеме, во филозофија постои една практична дисциплина, која се нарекува етика. По дефиниција, етика се дефинира како филозофска дисциплина, која нас не учи што е исправно, што не е исправно. Што е прифатливо, што не е прифатливо. Што е добро, што е зло. И најважното во етика што не учи, а тоа е кое е највисокото добро за кое треба да се стремиме во животот. Под највисоко добро се подразбира вкупно сите можни задоволства и вредности на животот, кои што човек може да ги живее. И вообичаено, скоро повеќето филозофи, а да не зборуваме за луѓето, се знае, највисоко добро што го замислуваат луѓето, тоа е среќата. Сега не е проблем дека е среќата највисокото добро. Проблемот е што ќе биде содржината на таа среќа. Потоа, дали таа среќа можеме да ја одржуваме постојано и константно, така натаму. Тоа се проблемите на секој човек, па и на секоја филозофска доктрина, што може ли или не може на луѓето да им помогне како таа среќа да ја реализират, да ја одржуват и да живеат. Па, во рамките на таа среќа, влегува и задоволството. Бидејќи овде се говори за сексуалното задоволство и сексуалното задоволство спаѓа во среќата. И терминот секс што значи?
Тоа е латински збор кој во буквален превод значи поделено, расцепено, одделено и издвоено. Многу јасно кажува значењето етимологијата. Кој од кого е одделен, одвоен? Па двата пара, односно двата пола. Тие се одделени. И сега секс што значи филозофски објаснувано? Како двата пола целосно, сеопфатно да се спојат? Ние во обичниот живот мислиме исклучиво пенисот да пенетрира во вагината и за некој одредено време се доживува оргазмот и тоа е све. И тоа е таа цела наша представа. Да ви поставам едно прашање. А зашто го барате оргазмот? Што е тоа што е во оргазмот толку не привлекува? Кој е овде во играта се покажува 22 секунди, трае и така натаму. И луѓето жртвуваат многу работи само за толку секунди. Што е тоа што бараат? Филозофите на исток и на запад кажале, во тие секунди кратки, што би рекле као куршлус, се случува безвременост. Ние се одвојуваме од оваа сурова реалност. И ние во тој миг се чувствуваме као во некоја бестежинско состојба, во безвременост, некој си го вика тоа поетски вечност и сака да останат така. И затоа повторно ќе бара сексуален однос, па повторно ќе бара сексуален однос, колку што ќе може, ако може, и тоа нема крај. И прашањето одеднаш ти се поставува кога ќе стане рутинско и кога ќе стане механичко, тогаш ќе бара партнер или ќе бара партнерка и повторно, постојано барање, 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 е пак не си поставуваат прашање што бараш? Па да видиме што кажуваат овие две старогрчки школи. Првата киренска школа, како што ја спомнав, главниот представник Аристип, бил многу богат. И човекот бил еден вид плейбој, што би рекле денеска. И Аристип учел дека највисоко добро, сумум бонум, тоа е задоволството. И треба безусловно да се препуштам и да уживам во тоа задоволство. Но малку неговиот живот, неговото размислување покажува дека не е баш секогаш така. Зошто? Па затоа што задоволството ќе го изживеам, ќе се потроши и јас влегувам во состојба на незадоволство. Само за тоа што сум во незадоволство, повторно морам да се стремам за да го стекнам тоа задоволство. Тоа е едно што забележал. Второ што забележал, тоа е дека после некое задоволство доаѓа страдање. Па сега, дали би треба по секоја цена задоволството да го прифатам, да го уживам, а после тоа да страдам? Или треба да го одбегнам тоа страдање, а да го одбегнам, значи треба ни задоволството да не го уживам. Дали секогаш и треба да го одбегнувам секое страдање, ако знам дека после тоа страдање следи големо задоволство? И тука Аристип рекол дека не треба секое страдање да го одбегнувам, кога знам со својот разум дека после тоа ќе следи големо задоволство. Исто така не треба секое задоволство да го уживам, кога знам дека после тоа ќе следи големо страдање. Пример, секс за една ноќ. Добро, убаво. Во хотел се наоѓате, апартман, и имате секс за една ноќ, и после тоа, бидејќи не сте провериле, не сте се заштитиле, и одеднаш сида. И сега што? За неколку секунди задоволство, сега цел живот вие ќе страдате. Па дали сега тука е прифатливо секс за една ноќ, задоволство, за да може после тоа да си се страдате и воопшто може ќе се самоубиете, бидејќи веше животот, нели не ви одговара. И Аристип, кога бил со својата љубовница во Атина, Лаиса се викала, луѓето се посмејувале со него и сакале да го исмеат и му префрлиле. Аристип, ќе страдаш,
А видите, неговиот одговор гласи: јас ја имам страста, а страста ме нема мене. Неговиот одговор што е? Јас не сум зависник од страсти и задоволства, току јас сум тој кој владее со страстите и задоволствата и знам кога и како. И тој тука внесува еден вид математика, а таа математика е во следново. Не секогаш со секое задоволство да го уживам, ако знам дека последици и страдања има големи. Исто така, не секое страдање треба да го одбегнувам, кога знам, со разум ќе согледам, дека ќе имам големо задоволство. И сега доаѓа еден парадокс, пресврт. Тоа е вториот представник, Хегезија, кој почнал да размислува и вели: сите ние бегаме од болови, од непријатности, а сите се стремиме кон задоволство. Ама да дојдеме до тие задоволства, желби и потреби, секогаш се испречуваат пречки. Треба да вложиме многу напор, волја, па може би треба материјални услови, фактори, во овој случај парите. И кога таа желба ќе ја оствариме, ние ќе се чувствуваме задоволени, но откако ќе ја изживееме таа желба, ние повторно сме што? Незадоволни. И Хегезија, како ја сега што предавам, пред слушателите на кои што им предавал, им кажувал: целиот живот е еден вид страф. Страф дали ќе успееме да ја оствариме желбата, дали ќе успееме да ја оствариме и уживаме потребата, потоа имаме страф да не ја изгубиме желбата или да не се потроши желбата, потоа имаме страф да не ја изгубиме потребата, односно да се потроши таа потреба. И што во нашиот живот повеќето превладува? Задоволство или незадоволство? Тој сметал дека незадоволство и страф. И со тоа што ги држал овие предавања Хегезија, се случило, ова не е точно историски, не сме сигурни као податок, меѓутоа као тако нешто стои запишано, дека настанала епидемија на самоубиства, бидејќи животот нема вредност, затоа што цело време само се плашиме да не го изгубиме задоволството, а кога ќе го истрошиме задоволството, повторно се наоѓаме во состојба на незадоволство. И тогашниот цар Толомеј наредил да биде протеран и како завршил неговиот живот, ние до ден денес не знаеме. Сега, што се случува? Видите, парадокс. Дека ние да се стремиме кон задоволство. И цело ова наше тело, биолошки, физиолошки, е само за задоволство. Меѓутоа има и друга страна, а тоа е дека самото тело се наоѓа во состојба на недостаток. Па така, ако јас сум најаден, тогаш сум задоволен. Ама самото тело веќе се истрошува енергија и се јавува недостаток, гладен. Така е исто со жета, така е исто кога одам во тоалет да уринирам или дефецирам. И какво е тоа чувство, задоволство? Вие напрегнато, напнато и одеднаш уринирате и вие сте во едно големо задоволство. Така е и со дефекацијата. Така е со сите биолошки, физиолошки. Меѓутоа, не ќеме да сватиме дека овдека имаме физиолошки круг, биолошки круг кој се случува. Задоволство, потреба, желба, па ќе се и живее, и повторно мораме да влеземе во состојба на недостаток или во незадоволство. Повторно треба да вложиме напор, труд, за да можеме повторно да бидеме задоволство и така цел живот ни се одвива. Е сега, ако е тоа факт, а факт е, и нема кој некој да бега од тоа, сега се јавува проблемот. Затоа јас сметам дека не е проблем да се предава за задоволство. Тоа сите го знаеме. Проблемот е како тоа задоволство ние да го уживаме, а како, на кој начин, што помалку да бидеме во состојби на незадоволство. Што помалку да бидеме во состојби на непријатност. Или уште подобро речено, што помалку да бидеме во
болови, односно страдања. Е, тоа е што треба да се предава. Е, сега, вториот филозоф, односно третиот Епикур, кој е познат со својата градина, и тој е имал прилика да ја гледа својата мајка која се тресела пред смртта. И Епикур е првиот филозоф кој кажал дека човек не може да биде среќен ако цело време мисли на крајот на животот и смртта и да се плаши или доколку нема расчистено што со тој крај од својот живот. Тоа е најголемата пречка за среќа, а ако сакате и за сексуалноста. Па зашто ги имаме сите ние проблеми со сексуалноста, посебно младиот свет? Па затоа што премногу верски учења имате. Потоа имате премногу моралистички и етички учења кои не ги разјаснуваат до крај работите. Трето, имате школа во која воопшто не може да постои таков предмет, предмет за сексуално воспитание и образование. И сето тоа прави во умот на младиот човек што фрустрации, анаксиозност, плашење и сам со себе не може да ги расчисти тие работи. И од тука потоа ќе следи дека не може да биде среќен, не ќе може да биде задоволен, се додека сам не си се освети. И затоа Епикур кога видел својата мајка дека се тресе пред умирање и цело време се тресе пред боговите во кои што верувала, тоа е во римскиот период, практично, и Епикур донесува став дека не треба да се плашиме од смртта. Ама на основа на кое? Неговото филозофско учење е материалистичко, атомистичко. И тој не признава некакви надприродни сили. И тогаш што ја искажал онаа прочуена мисла, додека сум жив, смртта не ми има мене. Кога смртта ќе дојде, јас не постојам. И со тоа нема што страв од смртта. Ако веќе сме кај смртта, бидејќи цело време мислиме дека сексот е најголемото табу. Напротив, најголемото табу е смртта, умирањето. Никој за тоа не зборува. И како што во школа го нема предметот за сексуално воспитание и образование, така и во школа нема предмет со кој би можело да се разјасни што е крајот на феноменот на нашиот живот. Многу едноставно ќе кажам. Кога сум предавал филозофија и кажам кои се изворите на филозофијата, и обично се случува во септември месец, есен, и пожолтени лисија, и ја им кажам, гледате, овој пожолтен лис паѓа доле. Па да. Па нели е тоа негово умирање? А, професоре, што зборувате вие, како тоа листот умира вона? Како не викам, претходно беше зелен, жив, а сега пожолтен и овенува и пропаѓа и се распаѓа. Зашто вие не жалите за листот што паднал, овенал и се распаѓа, него цело време вие мислите само на себе? Па нели сте себични? И вие, зар не сте себични? Цело време кога зборувате за смртта дека е крај и зошто е така, а зашто не поставувате прашање зошто е така со другите предмети, со другите животни? Епа, Епикур неслучајно кажал филозофија, материалистичка, атомистичко учење, за да на основа на тоа го изведе како животот да ја сега го живеам среќно. И што Епикур вели како среќен живот? Тој вели да се ужива во задоволство. И тој си приредувал со своите едномисленици еден вид како дружба, уз добри јадења, пијалак и музика, потоа пријателствување, дебатирање на разни теми, интелектуални и така натаму, затоа што ние сме трислојни. Тело или сома,
душа или психа и дух или спиритус. Па задоволствата се само телесни ли? Па и психички ни треба. Па и духовни ни треба. Е па во сексуалниот однос помеѓу двата пола што треба да има? Па и физички, и психички, и духовно. И затоа реков на почетокот дека зборот секс значи одделен, расцепен и издвоен. Па како сега да се споиме? Па во тоа споење да не биде само исклучиво пенис од влега во вагината и тоа е све. Тоа е и спој. А дали емотивно, дали духовно? Па го осетил ли некој тоа задоволство кога сите овие три слоја на нашето битие се споени? Овде видовте една игра која кажува оргазам и толку секунди. А каде е екстазата? А знаете што е екстаза? Прво мора да направам дигресија. Дали вие го знаете вкусот на водата? Не го знаете. Па секој ден пиете, пиете, а немате вкус да познаете. Дали меморија имате? Ама зашто немате? Затоа што кога пиете, вие пиете механички. И земате тоа, ставате и си оди натаму водата и готово. А ако земете чаша вода и почнете полека и со свеста да следите, тогаш вие ќе го осетите задоволството од водата. Во кои моменти ние водата ја чувствуваме? Кога сме најмногу жедни, тогаш го чувствуваме водата и дури велиме ова вода е благослов. Добро што Господ ни ја дал ова вода. Затоа што имаме една еуфорија, едно поинтензивно чувствување на задоволство во тој момент. Инаку секој дневно кога пиеме, не го имаме тоа чувство. Второ, кога ја чувствуваме храната? Секој ден ако јадеш, не ја чувствуваш механички. Взимаш еден залак, два, три пати джвакаш и голташ. Ама ако земеш сега малку, полека, полека, полека ја джвакаш и со свеста ќе видиш, тогаш ќе ја осетиш таа храна и нејзината вредност. И ти се појавува едно неверојатно задоволство. Епа, ние кога мислиме за хедонизам, го имаме уличната представа. Јади, пи, еби, тоа е хедониста. Дали е така? Па најдобри хедонисти кои уживаат во пијалак вино, кои се? Дегустатори на вино. Па дали дегустаторот взима 20 чаши пие? Или взема една чаша и до половина на полнето и го става овде ка на непчето јазикот и видите целото негово лице е озарено. А овие јадни по кафани, прчварници, става, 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 што гледаш? Разочаран човек, несреќен, јаден човек. И каде е сега тоа хедонистичко? А се фали со тоа што испил многу. Се фали со тоа што изел овде све многу. Па затоа ќе повраќа, како говорим што правиле, морале да повраќат за да повторно уживаат во тоа. Значи, погрешно сваќање на хедонизмот. И затоа Епикур со своите следбеници, значи, настоивал трослојноста на нашето битие да биде целосно сеопфатнено во уживање. И затоа која реков јас, не само оргазам, него каде е екстаза? Епа екстазата е кога свесно оргазмот ќе го доживуваш. Кога со свеста ќе бидеш присутен. А ние не сме затоа што инстинктот и нагонот е далеку посилен од нас и не сме во состојба со свеста тоа да го доживуваме. Е затоа се вели, и тука при крај нали, да завршам, бидејќи ова тема е широка, дека за да можеме од оргазмот да правиме повисоко доживување, кое се вика нели екстаза, треба бавно, споро, полека да си се милуваме. Ние мислиме брз секс за неколку секунди. А зашто не мислиме три дена да отидеме некаде,
да се изолираме, да се исклучиме од политика, од вести, од интернет, не знам, социјални мрежи, така натаму, и цела оваа свест да се ја ослободиме од секакви грижи, од секакви проблеми, и ние да се препуштиме на уживање. А сексуалниот однос да дојде на крајот, као филинг. И тогаш да се доживее така нареченото екстаза. Е, ова го давам као пример, школски пример е ова. Ова во ученијата за еротика, токму ова се кажува како А, а потоа има и други букви за тоа, затоа ќе треба на интернет таму да барате разни учења. Овде видов едно тантра, беше ставено колегата од Шведска или од каде беше? Молам? Да. Е, тамо во еден слайд, тантра. Е, па на интернет барајте го тантра. Што значи тоа? Старо индиско учење, кое би рекол на човештото. И токму ова јас ја што го кажа прва да буква А, тоа е значи полека, смирено, да се милуваме. И се веќе речете, па чекај сега, три дена ние да се милуваме, а да го немаме сексуалниот однос, па што брзаш? Што брзаш? Ќе го имаш, тоа брзо ќе се заврши. Него дај полека, научи се да уживаш три дена да бидеш во безвремена состојба. А зашто да се ставиш за неколку секунди во безвремена состојба? И конечно да завршиме. Значи Епикур кажува дека треба да уживаме во задоволства, меѓутоа да ги бираме кои задоволства. Задоволства кои се релативно временски потрајни, потоа кои што се квалитативни и на нив да им се препуштиме и така да се уживаме нашата среќа. Главно нешто со тоа сакам да завршам, кај старите грчки филозофи било во се мера. Ниту премногу, ниту премалку. Ниту да оскудеваме, ниту преизобилие. Тоа е покажано физиолошки. Ако премногу пиете, ќе повраќате. Ако премногу јадете, ќе повраќате. Ако не пиете, ако не јадете, повторно ќе имате проблеми. Значи, каде е? Златна средина и мера. Ама за да имаме таа мера, што треба да бидеме? Па ние треба да се воздигнуваме, да се изградуваме како слободни личности. И да завршам проблемот. Не е да се предава за задоволство. Проблемот е ние колку сами себе се изградуваме за да знаеме како тие задоволства да ги вклопиме во нашето поимање и сваќање на среќа. Толку од мене. И изненадувањето за вечерва е... Тара! Јас. Преска бев, условно кажано, официјална, во улога на водител. А сега ќе си позборуваме вака, као човек на дрек човек, малце. Воведот, некако, отпосле од кога го склопив, сватив дека зборува за... надворешните саботери на задоволството, всушност за патриархатот и сите негови ноджиња и рачиња што не ги има пуштено во вид на традиции, религии, обштества, закони, морал, етика и така натаму. Меѓутоа, нема само надворешни саботери на тоа, дали можеме и колку можеме да чувствуваме задоволство, постојат и внатрешни саботери. А главен внатрешен наш саботер, барем мој, е мозокот. Тој колку што може некојаш да не биде другарче и да ни помогне да се интензивира некакво задоволство што го чувствуваме, многу често знае баш да испадне нефер играч во некои клучни моменти.
Така, например, сега повеќе на девојчињата им се обраќам, односно на, на женскиот дел од аудиториумот, а пошто кај, кај машките, кај момчињата било малку поинаку, кога прв пат почнувавте да експериментирате со мастурбација, што беше тоа што ви праѓаше низ глава? Леле, што правам? Не сум нормална, така? Само ја ова го правам, никогаш више нема да се пипнам. Нормално тоа се кажува после оргазам, никако пред. Меѓутоа, нели, цело време тоа ни се врти во глава, дека ние сме ненормални, дека не треба да го правиме тоа што го правиме и така натаму. После, кога веќе се помируваме со тоа дека сме ненормалните што мастурбираат, начинот на кој што фантазираме, исто така мозокот сака да ни го саботира и стално кога ќе почнеме да фантазираме нешто што како нели не ни е у нормата, онда се викаме леле, јас сум полна, шо е ова, што ме возбудува, што ме пали, страшно. И понатаму исто и во секс, нели, кога имаме секс со партнер, не е мозокот на оф, нели, тој си работи, си размислува, си фантазира, си прави некои филмови. И сега многу често кога ќе се случи при секс со стален партнер да си фантазирате за друг лик, што си помислувате, леле, јас можеби не го изневерувам физички, ама и та ментално го изневерувам мојот партнер. Или леле, ако фантазирам за орги, леле, јас многу сум перверзна или така натаму. Нели стално има нешто што мозокот вака не прави банг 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 цело време, ни го уништува моментот кој што би требал да не однесе до задоволство. Меѓутоа, освен тој момент, нели, освен тоа како ни размислува мозокот, исто така е многу битно е како ние самите себе си се доживуваме. Многу често тоа како изгледаме, како колку сме задоволни самите од себе и од тоа како изгледаме, знае да ни направи голем проблем во барем во делот каде што станува збор за секс со партнер. Нели, дали сум доволно згодна? Така? Јас како малечка, нели, увек сум се осеќала како не баш премногу згодна, али затоа е многу добро кога ќе се симна човек од 15 сантиметри и многу е попријатно. Потоа не знам дали сум слаба, така, дали ми се градите окей, да не ми се, што знам, премногу мали, премногу големи, да не се можеби виснати, да не се премногу меки или премногу тврди, да не сум заборавила да ги сецнам оние влакненцата што се појавуваат околу брадавиците после 30-та година, дали стомакот ми е голем, очигледно, пошто ми се откопчало бодито. Дали имам целулит? Газот да не ми е грд? Дали сум ги избричила добро мишките? Да не имам можда влакна на препони? Да не ми се нозата исто влакнести? Башка да не ми смрдат малце, не знам. А под мишки? Тоа се све работи кои што знаат да ни се појават во глава, нели дури сме некогаш во креват со партнерот, особено ако не се чувствуваме премногу комотно, е знаат со само да го урнисаат чинот. Меѓутоа, знаете како, мораме да мислиме и на уште нешто. Не е само телото. Има нешто и у фацата. Па, например, може ќе се запрашаме каква ни е косата, дали ни е може би малце мрсна, дали ни е изчешла на кошо треба. Да ни е малце седа, мајка ми цело време ми вика дека треба да се фарбам, бидејќи нели веќе не ми е кафеава кошо ми била никогаш. Понатаму, дали сум убава? Дали ми е лицето убаво? Особено нели кога имаме секс, правиме гримаси, не сме секогаш најпрекрасните суштества на светот во тој момент.
Случајно да не имам некоја бубуљиче. Очите, дали ми се убави или не? Дали устата ми е доволно секси, доволно привлечна, доволно полна? Сето тоа може да ни се провее низ глава, дури сме во момент кој што треба да ни биде многу поубав од тоа, и тоа е тоа што нашиот мозок нам не го прави. Е сега, нашиот мозок не е дека ни го прави тоа туку така, од нигде никаде. Дека сам решил да биде лошото другарче и да не изневерува во моментите кои највише ни треба. Баш дури размислував за тоа како самата се саботирам себе си, односно како мојот мозок тоа го прави, сватив дека воопшто тоа не е внатрешна саботажа. Мозокот е научен да функционира така како што функционира општеството. Ако нас општеството, патриархално и гадно, цело време не тера да се мислиме дали сме нормални, дали сме такви како што треба да бидеме, и не условува со тоа дали имаме или немаме право на задоволство, ќе мислиме дека е нашиот мозок, меѓутоа нашиот мозок е само продолжена рака на она во што живееме. Освен тоа, моментот колку сме несигурни во тоа како изгледаме, во тоа какви сме, има врска со капитализмот, лошото грдо другарче на патриархатот, кое што цело време не тера да му го полниме мевот со нашите чесно заработени пари, затоа што ни вика: не си доволно убава, не си доволно млада, не си доволно слава, не си доволно висока, не си доволно згодна, мали ти са градите, напумпај ги, купи списание да видиш како треба, иди ваму, иди таму, иди во теретана, вежбај, прави ова, се само за да бидеме робови на тоа дека сме вечно незадоволни од самите себе. Е сеа, Линда Соблеков у 5 минути и помалку. Ама со Јана морам да живеам цело време, док дур сум жива. Кога сум Линда, се чувствувам како да имам некоја супер мој, пошто никој не ме препознава прво, кога ќе ме види, никој не знае која сум. Имам повеќе храброст да испцујам таксисти кои што ќе ми го пресечат патот или нешто така. Похрабра сум едноставно. Кога сум Јана, сум малце понесигурна. Ми сметам малце тоа што сум се здебелила некои 15 кила у последниве неколку години. Не сум презадоволна, ама тоа е тоа. Тоа сум јас под сите Линди и сите други алтерега кои што можам или не морам да си ги ставам. Она што е важно е дека учам секој ден, дека не мора да бидам најсовршена за да имам право на задоволство. Значи, не мора задоволството да биде некаква награда за некакво бидување нормален, совршен, да припаѓате некаде и тоа да биде како нешто, аха, окей, сега ти имаш право на задоволство. Не, секој има право на задоволство, секогаш, се дури тоа задоволство не повредува некој друг. И затоа само би сакала да го заклучам ова со еден поздрав кон лошите другарчиња, патриархат и капитализам, кои што многу ме нервирале и кои што мислам дека на сите ни го прават животот помалку поднослив. Би сакала да им упатам еден поздрав во вид на среден прст, па кој сака може се слободно да ми се придружи во тој поздрав. Фала ви многу и се гледаме на Секс Ед 3 следната година.